Само. Девојко, зрело јаболко, не гледај. Скопскиот фестивал на забавни мелодии, како фестивалски бренд на Македонската радиотелевизија, од своето востановување во 1968-та, па се до згаснувањето во 1979-та година, во целост ја оправда идејата и целта за трасирање на развојниот пат на македонската забавна музика. Поттикнувајќи го креативниот ангажман и охрабрувајќи ја појавата на нови авторски и интерпретаторски имиња на македонската музичка сцена, Скопскиот фестивал, а со тоа и Македонската радиотелевизија, ќе оствари продукција на стотици нови композиции, оставени како траен запис и културно наследство. Периодот на така наречената фестивалска апстиненција во Македонија, а под влијание на новите помодни музички правци во светот, кои на голема врата влегуваат и кај нас, ќе ја иницираат и потребата од преструктуирање на македонската музичка естрада. Новите музички студија на тогашната Радиотелевизија Скопје со своите надмоќни техничко-технолошки перформанси ќе навестат интензивен музичко-продукциски период, значаен за развојот на македонската музика. Љубов неверна, дали помниш една пролет? Јас, покрај тоа што продуцирав со танцовниот рок, што продуцирав со забавниот, со ревискиот, што продуцирав со сите рок групи, тоа беше само едно студио, тоа беше Студио 6, кое, за жал, во кое се снимени многу важни снимки, за жал денес е фурна. Кога се изгради новата зграда, новото студио, за него пишуваше и еден голем светски часопис кој се занимава со студиска техника и ги истакна неговите многу добри карактеристики. И тргнувајќи од тоа, Бело дугме, негде таму крајот на 80-тите, го снимаше еден свој албум. Тука ја снима и покрај нашата продукција доаѓа и надворешни продукции, ги ангажираа студиите како Леписол, што се снима надвор од нашата куќа. Тука се снимени. Значи, тоа е во однос на можностите што ги пружаа. И тоа е мојата среќа што сум учесник на многу големи хитови, се потпишани под мое продуцентство. Значи, иако не се мои песни, јас многу малку песни имам отколку тие што сум ги работел за други, мислам, музичари и автори. Појавата на групите какви што беа Ден за ден, Пасквелија, Бонтон, Макакус, Психо, Бастион, Берза, Бадминтонс, Пеницилин, Морал, Меморија, Мизар, Мадригали, подоцна Трн во око, Триангл, Токму така, Чуден крој, Асторија, Цилиндер, Карамела, Алгоритам, Александар Македонски, Зијан и многу други, ќе донесат нов ветер на македонската музичка сцена, која што ќе го сврти вниманието на младите кон сопствениот музички израз. Дел од овие македонски групи понатаму ќе ги освојуваат сцените и наградите на просторот на некогашната заедничка држава. некако за разлика од другите рок групи во Македонија, ние бевме малку поразлични. Не беше ни малку лесно во тоа време да се живее во една таква средина како што беше Југославија, затоа што сите поважни збиднувања, сите мислеа дека треба да се збиднат на други места освен во Македонија. Бевме дел од таа музичка сцена, македонска поп-рок музичка сцена од 80-тите години, за кои сметам, а гледам по толку време, дека и другите веќе тоа го потврдуваат, дека тие години беа едни од најдобрите, односно најплодните години на македонската поп и рок сцена. По некаква инерција, да речеме, и ние можеби не бевме целосно ангажирани како држава да се истакнеме во делот на музиката, меѓутоа, талентот и квалитетот не може никогаш да се сокрие. Тоа е како шило во вреќа и излегува надвор. Имавме другари, гости од бившите југословенски републики, затоа што веќе бевме познати во Југославија како една од најдобрите акустичарски групи. Бевме победници на тогашниот југословенски акустичарски фестивал Фамус, од кој носиме прва награда, златна плакета, како што тогаш така се велеше, и веќе бевме некако обележени за група која нешто работи во тој стил. Бевме зачетници на тој акустичарски стил во Македонија, меѓутоа со силен печат, со силен печат оставен на југословенската сцена. Амбициозна, полна со креативен елан, македонската музичка сцена во овој период ќе биде збогатена како никогаш дотогаш со нови имиња и групи кои што ја прифаќаа рок музиката како израз на сопствена идентификација. Добро, тие почетокот на 80-тите години за мене и за голем број луѓе, музичари кои што во тоа време се решија онака да фатат гитара, кои тапани, кои клавијатури, кој да фати микрофон, беше многу силно. Се случуваше на светската сцена, се случуваше нешто ново кое што во светски рамки се нарекуваше New Wave и кое што одигра голема улога овде и кај нас. Во 80-тите години, кога цветеше сцената, поп-рок сцената во македонската музика, се случуваше да има многу new wave бендови, се свираше некоја современа музика, многу бендови беа инспирирани од Duran Duran, од Kajagoogoo и така натаму. Тогаш постоеа Цилиндар, тогаш беа, после тоа беа Хаос and Лаос, Кики со Бастион, нели? Баш имаше одлична музика. За нас музицирањето беше сцена и свирење музика. Најпрво нормално, сето тоа почна од еден подрум, каде што почнавме да свириме, да создаваме наша музика, а после со цел што поскоро да истрчиме на една голема сцена. Значи, без никаква размисла дека можеби еден ден ете ќе стигнеме на некаква телевизиска емисија или пак во тоа време никој не помислуваше дека може да направи спот. Кусото времетраење на некои од овие македонски рок состави, кои најчесто се формираа со претопување на музичарите од група во група, не претставуваше пречка за создавање на ненадминати антологиски вредности. Таков е и случајот со групата Конкорд, формирана во 1982 година во Скопје, на чиј што прв албум Have the Blues најде место и големиот хит на сите времиња, Високи штикли и црни чорапи. Многу брзо се случуваа работите со Конкорд. Ги направивме првите неколку снимки за радио. Релативно брзо дојде и таа шанса да снимиме албум. Уште немавме ни материјал. Почнаа да се вртат снимки и луѓето почнаа да не препознаваат, да не сакаат, не знам, така. Стварно некој феномен се деси. И за многу брзо време, ние нямам ни две, ај ќе направиме концерт универзална сала. Концертот беше не само распродаден, него немаше место ни кај да се седне, а ние бевме луѓе без албум, без реклама, знаеш, сами си ги лепевме плакатите и муабетот беше на корзо пуштен муабет дека ќе правиме концерт. Нормално дека не земавме ни динар од концертот, пошто тоа е рок-н-рол, така треба да биде. Луѓето од Универзална кажаа, многу трошкови има, ова е сѐ многу комплицирано и скапо, така, ама вика, салата се наполни, не секирајте, вие сте млади, ќе биде. Многу брзо испадна и шансата за плоча. Ја у тоа време живеев под кирија некаде у Карпош 4 со некоја симпатична екипа луѓе. И иако бев тамо во тој стан, полно луѓе поминуваа тука. И обично ќе дојдат бендови у Скопје, направат некој концерт, и некој ќе ги викне каде, кај мене вамо на журка. И после еден концерт на Парни Валјак, некој ги викна луѓето у мојот стан на забава. Ја доаѓам дома, 40 души внутра и е забава, се пушта музика, викам супер. И за среќа на Конкорд, еден од тие луѓе беше Ведран Божиќ, еден легендарен гитарист на групата Тајм, кој што у тоа време мењаше некој гитарист у Парни Валјак. Ни едно ни две му ги пуштивме снимките и човекот рече, вика, ова, вика, многу добро, вика, слушај, ова, вика, треба и да се сними. И натаму се случи тоа што се случи. Иако под влијание на светските и сородни групи, македонските рок состави успешно минуваа низ фазите на барање и создавање на препознатливи изрази и звуци. Рокфест е најстарата организирана рок манифестација во земјава и практично годинава, 2014-та, ќе го има своето 30-то издание. Тоа е една манифестација која практично претставуваше и претставува сѐ уште трамбулина за афирмација на млади гаражни бендови и во основа на организаторот е, значи, не да биде профитабилна и, не знам, профитна манифестација, туку пред сѐ да биде промотор на нови струења во рок музиката македонска. Значи, од Мизар, од Санаториум, од можда првите победници требаше најпрво да ги кажам, Автограм, Last Expedition, до поновата генерација, Верка, Далтонс, културно-уметнички работници, Тотално опуштање и така натаму, и така натаму. Значи, низ сите овие, значи, над 1000 бендови настапиле на овие вечери. И се разбира дека не е тоа единствениот столп на македонската рок музика, но во голема мера ја крепеше таа сепак кревка рок сцена во Македонија, а ова беше практично еднаш годишно да ги измерат силите оние што надоаѓаат. Продукциски доведена до перфекција, музиката од овој период се карактеризира со поинаква авторска и интерпретаторска слобода и инвенција. Многу тешко дојдовме до тоа како да ни се вика составот. Милион имиња предлагавме и на секој предлог што ќе го дадеме, викав, е, така, така, баш така, токму така треба да се вика. Па некој ќе предложи друго име, е, токму така треба да се вика, и на крај решивме да се викаме Токму така. Настапувавме вон Македонија како претставници на нашата република и најзабележителни настапи од тие се во Суботица, каде што освоивме трето место. И бевме на некој начин откритие таму, настапивме со една, пријавивме една песна, настапивме со друга песна, бидејќи во меѓувреме повише ни се бенди со поновата песна. Веднаш потоа имавме еден настап на Опатискиот фестивал, каде што невообичаено, ние како локална, да речем, група, ни беше чудно кога отидовме, не пречекаа како многу големи ѕвезди. Не ни беше јасно што се случува. Отпосле дознавме дека сме заборавиле во пратката што ја пуштивме со снимката да го ставиме текстот. Песната со која што настапивме се викаше Црвени и беше доволно провокативна по самиот наслов, а и по тоа што во песната се пееше дека има едни што се од една страна, а други што се од друга страна. И Ѓоко Георгиев тогаш беше член на жирито и го прашале, бе, Ѓоко, да ни го протолкуваш овој текстот, не можеме се да разбереме. И он им рекол, абе, јас не сум го видел текстот, ама колку што знам другите текстови, вика, што ги прават, вика, тој што ги пише дебелиот текстовите тамо, вика, тој тера све. И кога отидовме таму, сите новинари не бараат да прават интервјуа, бараат изјави од нас. Дури после свативме дека Ѓоко Георгиев ни направил многу добар маркетинг. Иако сѐ уште во рамките на заедничката држава, а со тоа и со интензивно влијание на музиката од страна, македонската музичка сцена започнува да се профилира со свои специфични особености, држејќи чекор со светските музички движења. Амбиентот беше солиден, тогаш имаше многу музика од сите, од нас и од наши колеги кои што уште во времето на екс Југославија се обидувавме да успееме со одреден тип на музика, секој со свое. Така да сѐ уште постоеа многу групи, пејачи кои што беа многу квалитетни, некои од нив сѐ уште се во музиката, во игра се, така да кажам. Инвентивноста на македонските музичари, толку пати докажана на полето на музиката, се потврдува уште еднаш со појавата на групата за која што многумина сметаат дека е пионер и претходница на дарк вејвот на овие простори. Формирана во 1983 година, Мизар набрзо станува култен бренд не само во Македонија, туку и многу пошироко. Благодарение на нивниот авангарден звук и имиџ, користејќи го христијанскиот ортодоксен призвук и начин на пеење како препознатлив белег, оваа група од самиот почеток ќе привлекува огромен медиумски интерес. Прво сакам да кажам дека кога почнував да свирам гитара како рокер, сакам да кажам дека припаѓам на една рок генерација, што генерација воодушевена од Џими Хендрикс, Џим Морисон, Дорс, Лед Зепелин, Deep Purple, Joy Division. Така, тоа беше таков удар, на пример, кога почнав како тинејџер, на 15 години, на 14 да свирам, таков удар, една светлина таква не удри, една енергија. Така, тоа се базата со која почна бендот Мизар. Мизар како група и како име ја познавав уште од почетокот на 80-тите години, поточно од нивното само формирање. Чинам дека тоа беше 1982, трета година. А, нели, тоа време јас бев на одслужување на воениот рок во тоа време и по враќањето тоа и се запознав со некои од членовите. Едноставно имаше потреба да почнеме да ствараме авторска музика, да не биде копија на таа западна музика, бидејќи немаше смисла да се копира нешто, мораше и свој личен печат, идентитет да се даде. Тоа секако во тоа време ни остави и целата културна фела, така се ни даде еден пуш, едно влијание и една огромна енергија да создаваме своја авторска музика и почнавме да комбинираме така рок музика со традиционални елементи и византиска музика во тоа време. При крајот на 1985 или 1986, чинам, Мизар почнаа повторно да работат. Во една малку чудна постава, без бас гитара, со девојка на синтесајзери, Горан Таневски како вокал, Горан Чаповски на гитара. Се променија многу постави, во меѓувреме дојдоа Горан Трајковски и Зоран Спасовски, што се од Анастасија бендот, и веќе почнавме, најдовме формула за спорите ствари, како малце и црковна музика да во една рок форма да употребиме. И така некако ги направивме Градот е нем, Оденже, Златно сонце. Тогаш имавме голема поддршка исто и од Македонската телевизија. Тие, на пример, Златно сонце ја свиравме нон-стоп. И исто првите демо снимки што беа телевизиски на Девојка од бронза, исто беа од Македонската телевизија, Радио Скопје, Телевизија Скопје во тоа време. И така стигнавме до една, дојде времето, веќе почнавме многу концерти низ бивша Југославија да правиме. Имавме добри критики. Почна веќе фолоинг да имаме, луѓе што не следат тој стил, од почеток не беше тоа нешто многу. Свиравме буквално низ целата држава бивша. Телевизијата како медиум ќе одигра една од најзначајните улоги за афирмацијата и развојот на автохтоната музичка сцена, со специјализирани емисии во кои се промовира новите авторски достигнувања. Од зад грб да живеам и не знам што можам да изгубам. Во 1984 година во Скопје од група музичари ќе се формира популарната Меморија, која што со првиот сингл Нена Нена ги освојува врвните места на топ листите. Групата Меморија е формирана по почетокот на 80-тите години како еден проект за театарска представа на тогашниот режисер Бранко Ставрев. Во тој бенд беше Дејан Мировски и синот на Бранко Ставрев, Ристо Ставрев. Потоа, тоа беше проект за една оперска представа во Македонскиот народен театар, каде што токму го снимаме ова парче. Од тоа на крај не испадна ништо, но Меморија остана да постои како бенд и потоа се сменија повеќе постави, луѓе поминаа низ неа, така да некаде од 83-та, 4-та година со своите песни и хитови Меморија успеа, мислам дека дури можеби и по прв пат од рок-н-рол историјата на Македонија, на македонски јазик да биде прва на топ листите во Љубљана, во Загреб, во Београд, во Сараево. Првите неколку хитови кои ги имавме со Меморија, јас заминав за Суботица во театарот на Љубиша Ристич, КПГТ. И во тие неколку години Меморија имаше принудна пауза, бидејќи не бев физички присутен тука. И веднаш по моето враќање од Суботица, ја реоформивме Меморија и Меморија од тој момент ни стана животно одредиште и со првиот албум на Меморија, фактички во тогашна Радио Телевизија Скопје се означи и почетокот на забавната музичка продукција. Со првиот албум на Меморија го носи бројот 001. Благодарение во тоа време на исклучително сериозниот пристап на работа на тогашниот директор на продукцијата Јане Коџабашија, на тогашниот директор на телевизискиот дел во програмата и уредникот на забавна редакција Димитар Масевски, како и слет од луѓе кои со години мечтаеле да почне нешто токму тука и во Македонската радио телевизија да се случуваат такви настани. Меморија од секогаш беше едно ОЗТ и расадник на луѓе интелектуалци и успешни во своите професии и надвор од тоа што се вика Меморија. Сем тоа што беа гитаристи, свирачи, пејачи, Меморија и денеска сите оние што се од Меморија се изродени во извонредни професионалци. Значи, ние во нашиот бенд Димитар Божиков се бавеше со графичкиот дизајн на сите албуми на Меморија. Околу монтажата и делот на режијата беше задолжен Бранислав Поповиќ. И Цале Бубњарот беше задолжен за економските прашања, така да Меморија беше една мала влада у целина и навистина многу убаво се дружевме сите тие години. Така да спотовите мислам дека оставија траен белег точно во времето кога ние ги работевме. Црна сечума зададе, знам дека беше на MTV, отиде и доби неверојатно добри критики, но поради малце долгото траење на песната, 7 минути, 6 минути и 40 секунди, беше само десетина пати емитувана, но беше емитувана на MTV, значи не Europe, него на централниот MTV. Во 1984 година, со името на Григор Копров, се врзува и појавата на уште еден импозантен женски вокал од македонската музичка историја, Калиопи Буклевска, која што најпрвин како член на групата која го носеше нејзиното име, покрај Ромео Грил, Марга Весковска и Зоки Ристевски, ќе стане едно од најпопуларните интерпретаторски имиња не само во Македонија, туку и во регионот. Македонската музика повторно ја освојуваше публиката. Роѓени, многу повеќе позната како Бато, речиси преку ноќ ги освои првите места на сите тогашни топ листи. Вакуумот што зад себе го остави згаснувањето на Скопскиот фестивал на забавни мелодии во 1979 година, ќе го испровоцира моментот на востановување нов фестивал. Макфест ја започнува својата непрекината историја од 1986 година па се до денес. На првото издание на Макфест, на трите фестивалски вечери, со вкупно 36 композиции, ќе победи гостинката од Словенија, атрактивната Хелена Благне, со композицијата на Кире Костов „Кога те нема“. Овој македонски композитор, добитник на голем број награди и признанија, меѓу кои три Гранд При награди на Макфест во 1986, 93 и 95 година, во годините што следуваа ќе биде еден од најплодните автори на македонската музичка сцена. Од самиот почеток, комерцијално ориентиран, овој фестивал ќе биде сцена на промовирање на нови интерпретаторски имиња, но и потврда на веќе докажани музички ѕвезди. Она што Макфест го донесе со себе уште од самиот почеток, па и понатаму, еве и до ден денешен, последниве години, нели, малку потешко, но ете, сите се надеваме дека со некаква поддршка од повеќе фактори овде во земјава, дека Макфест може да се врати на старите добри патеки. Остави голема трага, мислам, не само за мене, кој што многу често учествувал таму и како автор и како пејач. Сум бил, ете, шесткратен победник, севкупен сум однесувал награди четири-пет пати за текстови и сето тоа, тоа сето се трга настрана кога ќе се земат бројките кои што Макфест ги има оставено зад себе. Еве, оваа година ќе биде, не знам, 28 или 29 година фестивал. Ако се соберат сите композиции кои што досега биле таму произведени, мислам, тоа е една цифра која што сум убеден дека нема произведено ниту еден фестивал од бивши југословенските простори. Во моето срце Макфест има посебно место, не затоа што јас созреав, стартував и созреав таму како пејач, туку и затоа што Макфест остави многу, многу хитови кои ден денес останаа евергрини. И мислам дека ќе останат и за идните генерации. Така да, Макфест е едно богатство кое и ден денес треба да се стремиме да го чуваме, да го сакаме и да го почитуваме. Имаше дружење, имаше убавина, имаше сосема поинаква сценографија, луѓето се грижеа многу за костими, се грижеа, значи имаше за секој одреден сегмент, дали е тоа шминка, дали е фризура, дали е сценско движење. 91 година прв пат настапив на Макфест, и тоа со дует со Пеце Димовски, а веќе 92 ми се случи „Свирете ја, зајди, зајди“, многу случајно, многу спонтано, и на мое изненадување, и верувам и на изненадување на целата таа екипа која ја создаде таа песна, преку ноќ стана и хит на година и до ден денес остана хит, а беше и хит, најголем хит на сите 20 Макфести. Душата е уморна и ме напушта. Доминантниот електронски поп звук во музиката од овој период, трендот на изведување на истата на плейбек или на музичка матрица со вокал во живо, сам по себе нудеше можност за посложени сценски настапи, сценографски решенија, а со тоа и за поатрактивни визуелни доживувања на публиката. Макфест ќе анимира македонската музичка сцена со креативен импулс од повеќе аспекти. Ведра и певлива, рефрени кои што беа лесно прифатливи од страна на публиката, македонската забавна музика и во овој период сосема природно ги следи светските трендови не само во актуелниот звук, туку и во инвентивноста и поетската структура на зборот, тоест текстот. А мојот прв текст во Македонија беше и на првиот Макфест. Музика на татко ми Џамбаз, мој текст се викаше „Пиј за љубовта, пеј за младоста“. Ја изведуваа ППУ Инкри. Тоа е само 2 или 3 години пред да победат со тоа „Котуњо“ на Евровизискиот избор во Загреб. И сеќавам дека откако ја испеа песната во финалето, и не знам, беа шести, правев муавет со Таде и Хрушовар, тоа е оној висок келав чичко со големи мустаци од пратечката група на Тото Кутуњо, кој беше воедно и газда на ППУ Инкри. Викам, јас сум синот на Александар Џамбазов и автор на текстот, а ви се допадна текстот? А он вика, да, само не разбравме за што станува збор. Муабетот ми е многу малку се посветувало на значењето на текстот. Се се сведувало во македонската забавна музика 70-тите и 80-тите, со чест на исклучоци. Знај, сјај, крај, мај, дај. И јас сфатив дека е тоа една голема измама. Татко ми во тоа време, за несреќа негова, а и на поширокиот аудиториум, ги загуби своите најдобри двајца пријатели кои му пишуваат текстови. Едниот се викаше Ѓоко Ѓоргиев, другиот се викаше Благоја Стефановски, тоа е авторот на текстот на „Чија си“. Сакам јас нежно да ми шепотиш. Гориш и пееш под моите допири. Голем број од композициите не само поради својата мелодичност, туку токму и поради својот текст, станаа вистински хитови и останаа актуелни до ден денешен. Макфест се појави, продолжи таа традиција. Имаше Пујовски тука се надмаши со два-три текста, имаше многу интересни текстови, кои више збориме за текстовите. И што се случи? Се случи дека ја влегов у тој калабалак творечки. Излеговме на Макфест со Пепи Ренџов и со Игор Харе, као Банкрот Блуз Бенд. И испеавме таа фамозна „Моја гитара“ и стана евергрин. Некој, јас сум среќен човек, да ви кажам, сум испеал четири-пет песни онака официјално по фестивали и сите стана евергрин. Некој ќе се кучи, ќе се мачи, ќе се окози, ќе пишува 10 години, нема еден евергрин да му остане. Значи, тука сум привилегиран. Песната „Моја гитара“ е продукт баш на тоа време, на крајот на 89-та, мислам, излезе албумот Still Got the Blues на познатиот блуз херој Гери Мур, кој за жал денеска не е меѓу живите, меѓутоа тој остави еден голем печат со тој албум и беше влијателен на многу генерации во светот и некако и врз мене, нормално, особено песната Still Got the Blues и во една, како да кажам, спрега со текстописецот и прв автор на песната „Моја гитара“, некако испадна дека се раѓа блуз песна во Македонија. И сега беше проблемот каде ќе ја пласираме таа блуз песна, ако е наша и ако ја направиме, и ќе требаше да правиме промоција, да викаме новинари, а вака наједноставното можно решение беше да отидеме на Макфест, кој тогаш беше во Подем, песните се слушаа, баш тој Макфест, 92 година беше Љупчо Митковски директор. Предложивме да ја слушнат песната, ја слушнаа, ја примија. По урнекот на групата ZZ Top и Гери Мур, познатата Still Got the Blues, ја направивме „Моја гитара“, акордите беа земени баш од тие, да кажеме, бендови и автори. Меѓутоа, ја направивме со еден автентичен македонски ритам, кој беше испродуциран и аранжиран од Мите Димовски во неговото студио Тралала. И текстот е на Владимир Бато Неашмич. Особено песната „Моја гитара“, на која како текстописец исто така се надоврза вокалниот солист на групата Банкрот Блуз Бенд, а тоа е Сашо Гигов Гиш, кој со дел од текстот го појача блуз влијанието во песната, а и со неговиот прекрасен глас ја донесе на свет на изведбата на Макфест. Прекасно е сега да се менувам. Општествено-политичките и економско-социјалните турбуленции во поширокиот регион кон крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години ќе се рефлектираат врз комплетниот живот во земјава. Музиката не беше исклучок исто така, но истата и во овој период се детерминира како битен елемент на културниот идентитет и наследство на македонскиот народ. Ете така, Шпато, татко ми, Бранџолица, Масевски, Копров, Кире Костов и се што доаѓа наваму, надградени за нови технолошки откритија, за нови откритија во музиката, за нови музички стилови кои се појавиле во меѓувреме, ја истераа приказната до денес, а денес веќе ја превземаат некои нови млади сили кои, ете, малку повеќе простор му даваат на етното или, не знам, еве, ние конкретно со мојот бенд на блузот и така натаму. И полека, полека, како несигурно да го губиме тлото под нозете и полека сакаме од својата музика македонска да направиме world music, тоа е сега многу тренди, сите прават world music. Демек, нашава песна да сме направиле така да ја разбереле и во Перу. Не верувам дека е тоа возможно, иако некои примери го потврдуваат дека е можно. Доволно е ние овде да си ја почитуваме нашата музика, доволно е да правиме добри композиции за нашите пејачи, за нашите изведувачи, па ако тие некогаш пробијат надвор, супер, но ние мора да ги едуцираме нашите нови генерации, нашите деца. Не не интересира нас дали таа песна некој ќе ја слушне во Словенија или во Австрија. Многу важно. Важно е дали ќе ја слушнат нашиве овде и нашите низ светот. Са.